прв пат слика нешто внатре во утробата на мајката и каде што во последната слика е веќе се надвор во светот. Ова е нешто што го имаат апсолутно сите. Значи, го почувствуваат цел свет. Ова не може да се смени како јас понатаму со нив. Значи, чувството на тоа како јас треба е голема одговорност. Две бебиња. Страв. Не се оформени. Меѓутоа, Не ја правиме ние разликата, јас како родител и они како мои деца, не ја правиме ние прво разликата. Ако ја правиме ние разликата, и они ќе ја прават разликата. Секое дете, како и овие деца, се празна хартија. И се што е со нив, ние тоа го правиме, они да растат како добри луѓе или лоши луѓе, или само луѓе. Па во уметноста баш било интересно кој е тој Ахмед Кадри. Или па Никола. Нели, Мартиновски има еден куп слики од Роми. Зашто би? Никола Мартиновски живеел каде што живееле Роми, па си ги сликал своите соседи, сите. Другарот Рамче. Штом се зборува за рамнотежа на цртеж или мртва природа, тоа се значи во животот. Значи, треба да се има и рамнотежа, треба да има и баланс, се е исто. Значи, уметноста е конкретизирана во светот и во јадењето, и во облекувањето, и во начинот на зборењето. Не ги учам. Не сум јас воспитан така. Јас го гледам како слобода низ цел свет. Како е слободно, каде можам, сакам да живеам, каде можам, таму ќе градам куќа, јас баш така го гледам. А и сите така, но, посвесно, сакаме да сме слободни. И треба само да си го правиме тоа. Не треба да не стега ништо, па и ни куќата. Ете ги со куќата заедно. Живеат. Така и живееле ромите и се уште така сакат да живеат, тоа е поубаво од било што друго.